Dobar večer, počitovani gledači. Каде оди Македонија? Многумина би рекле дека тоа представува едно комплексно прашање кое едноставно бара одговор на се вкупните предизвици со кои што се соочува македонскиот човек и неговото општество, неговата држава. И тоа е точно, но само во релативни рамки. Токму таа релативност, токму тоа релативното дава една можност прашањето каде оди Македонија да се издигне на едно филозофско тло и токму во тој контекст така поставено да се наметне како едно филозофско прашање кое не бара краен одговор, ниту пак нуди крајна вистина. Токму онака во духот на Бертранд Расел, кој што давајќи одговор за филозофијата и филозофското прашање, забележал дека суштината е токму во тоа што тие ниту нудат, ниту бараат крајни одговори, конечни одговори, ниту нудат конечна вистина и дека во крајна инстанца секој одговор значи и отварање на многу нови прашања, отварање на многу нови согледби и предизвици. Токму во тој дух и прашањето каде оди Македонија отвара можности за ваши нови согледби, за ваши нови предизвици, за отварање ваши нови дилеми и можности, нови прашања и нови одговори. Токму затоа и емисијата каде оди Македонија, кога би ја побарале незината суштина, би кажале дека токму тука лежи и незината магија. Магичното е токму во тоа што таа дава слобода на мислата и размислата, дава слобода на интерпретацијата и реинтерпретацијата. Ви ги отвара, почитувани гледачи, можностите да можете да согледате, да можете да се соочите со предрасудите и заблудите, да се соочите со стереотипите во крајна инстанца, со сите обшествени и политички еднообразности кои што ви се нудат, да можете да ги согледате нештата токму денес во Македонија и македонското општество. Да согледате се тоа што ви се нуди како крајна вистина и како унифицирана рамка на животно битисување токму овде Македонија, понудено од тоталитарниот македонски неополитичар, кој што живо подсетува, би рекол, на болшевичкиот профил на Сталин, на фашизоидниот Мусолини, на психопатот Пол Пот, на нациклонот Хитлер. Токму затоа емисијата каде оди Македонија се обидува да ви наметне една поинаква, би рекол Беркмановска согледба на нештата и токму во таа димензија Беркмановска да можеме да направиме разлика меѓу она што ни се нуди и она како би требало да изгледа денес Македонија и македонскиот човек. Во една крајна инстанца, сепак би можеле слободно да кажеме, токму поведени од таа филозофска димензија, каде оди Македонија, дека Македонија не може да оди никаде, освен таму каде што ја усмерува македонскиот човек. Каде оди македонскиот човек, таму оди и Македонија, во пеколот и рајот, во тагата и очеот, или во радоста и животот, во пропаста или во успехот. Тоа е одлука на македонскиот човек. Каков е македонскиот човек, таква е и Македонија, таква е и македонската држава. Не може поинаку и да биде. Токму онака како што согледал богот Хермес, како горе, така долу, како внатре, така надвор. Лошиот политичар денес во Македонија не е ништо друго, туку само наша една лоша слика. Не може да постои лош владател, не може да постои лоша власт, а да има само свесни граѓани. Не може да постои тиранин владател, диктатор, а да имаме само свесни и умни граѓани. Едно со друго не оди. Токму во тој дух, уште еднаш ве повикувам, токму во таа Беркмановска димензија,
емисијата каде оди Македонија, да ви го понуди оно најсуштественото. Да се соочите со она едно, единствено, апсолутно, што постои во сиот овој свет на релативности. Тоа апсолутно сте токму вие, човекот и неговата апсолутна волја. Единствено вредно и свето сте токму вие, човекот и неговото неприкосновено право на достоинствен живот, неговото неприкосновено право на слобода. Токму во тој дух, почитувани гледачи, би сакал да ви напоменам дека не постои ништо друго свето, сето друго е политички и цивилизацијски конструкт, токму онака како што забележал бесмртниот Платон. Нема ништо свето под сонцето, сето тоа е продукт на човекот. Затоа, почитувани гледачи, во тој дух на самокритика, би сакал да ви обрнам едно внимание. Не одете таму каде што повикуваат да рушите некого, да рушите нешто. Одете таму каде што ве повикуваат да градите и да создавате. Токму таму каде што се создава мирот, каде што се создава слободата. Токму таму каде што се гради солидарноста. Токму во оној дух на мајка Тереза, која била поканета на некој протестен марш против војната, таа на организаторите им одговорила да не ја канат таму каде што се организираат протестни маршови против војната. Дека секогаш да ја канат таму каде што се организираат маршеви на мирот, маршеви на слободата, маршеви на љубовта. Токму тоа е она суштинското, да се биде за, а не да се биде против. Тоа е мисијата на Фондацијата Балкан без граници, тоа е и мисијата на оваа емисија каде оди Македонија. Истата порака во истиот дух. Ако скептиците би кажале дека тоа е невозможно, тогаш би им го посочил Фройд, кој што забележал токму за скептиците, дека редно е еднаш да го преиспитаат и својот скептицизам. Затоа што ќе се повикам на можеби најумилениот и можеби најмудриот владар што го оставила историјата на светот, Марко Аурелије, кој што забележал ние не сме ништо друго освен продукт на нашите мисли. Тоа што го мислиме, тоа во суштина и сме. Затоа, почитувани гледачи, не се обидувајте да го менувате светот. Променете се вие, светот ќе се смени сам. Не се обидувајте да ја менувате Македонија. Променете се вие и Македонија ќе биде токму таква какви што вие сте се смениле. Со едно поинакво размислување. Тоа е тешка и горчлива вистина која што македонскиот човек мора да ја носи. Но не само што мора да ја носи. Македонскиот човек мора да ја проголта ако сака една поинаква Македонија. Македонија земја на хуманоста, Македонија земја на солидарноста, братска Македонија, Македонија она на Делчев. Токму затоа, почитувани гледачи, уште еднаш би посочил да ги добро да ги согледате сите овие пораки, затоа што само на таков начин може да се создаде едно здраво, хумано, солидарно општество. И во тој контекст ве повикувам секоја сабота во 21 часот, токму во духот на мајка Тереза, токму во духот на емисијата каде оди Македонија, да учествувате токму на овој марш на слободата, марш на слободата на говорот, токму на овој марш каде што конечно треба да создадеме една голема општествена енергија која ќе ја донесе таа хумана Македонија, Македонија на македонскиот човек. Поштувани гледачи, толку од мене, а вечерва ќе имате еден извонреден и интересен ваш соговорник, наш гостин на Фондацијата Балкан без граници, тоа е универзитетскиот професор Фросина Ременски, предава на Факултетот за безбедност. Професорке, како сте? Добро вечер. Добро вечер. Драго ми е што ме поканивте.
и воодушевена и инспирирана од вашиот филозофски говор, морам да признам. Благодарам на убавите зборови. И јас бија започнал емисијата токму во словото и духот на она што мене ме асоцира, која ќе се каже универзитетски професор на Факултетот за безбедност. Да почнем и од таа тема, каква е безбедностната состојба во Македонија. Значи, вклучувајќи ги сите оние осврти на внатрешен и на дворешен план, што е тоа што ја чини Македонија да биде безбедна или небезбедна? Вака поставено прашање буди предизвика и секој аналитичар да биде прецизен, но да биде воедно и општ. Мислам општо поставено прашање каква е безбедноста во Македонија, бидејќи таа подразбира многу повеќе аспекти од она што реално граѓаните го имаат представа за безбедност. Знаете, нашиот граѓанин е најчесто навикнат кога ќе се спомне безбедноста да ги слушаат соопштенијата на Министерството за внатрешни работи и да добиваат слика за тоа дали сме безбедни или не, или да ги слушаат информациите во медиумите во кои што ќе се зборува дали имало инциденти во одредени населени места во градот, дали имаме безбеден сообраќај. Сето тоа е еден аспект на безбедноста. Меѓутоа, ако зборуваме од оној филозофски пристап, како што го најавивте за безбедноста, мораме да кажеме пред се дека тоа е индивидуална категорија. Чувството за безбедност. Тоа е можеби и примарната човекова вродена потреба за безбедност, за сигурност. Безбедноста ја бараме во најблиските, во нивната заштита, во жените ја бараат во мажите, но не ретки се случаите и мажите да ја бараат сигурноста и заштитата во жените. Децата ја бараат од родителите, помладите ја бараат од постарите. Комшијата соседите ја бараат меѓусебно грижата за собствената безбедност и заштита. Неслучајно има и народни нели поговорки так. Во духот на тоа дека ако ти е најтешко, сметај прво на најблиските и на првиот сосед. Што е така? Таа индивидуална перцепција за безбедноста е релативна кај секој. Ако прашате денеска, секој втор граѓанин ќе ви даде различен поглед за и одговор на прашањето дали се чувствува безбеден. Многу релевантни истражувања на прашањето дали се чувствувате безбедни, што е за вас безбедноста, имаат различен одговор. Поаѓајќи од старосната група, значи од возраста на испитаниците до она што значи место на живење, рурално, урбано, одминати искуства во местата во кои што живеат и така натаму. Меѓутоа, едно е сигурно. Секој различно ја поима безбедност. Така да кажеме, едно истражување спроведено на Факултетот за безбедност во Белград, ние тоа се подготвуваме да го спроведеме на Факултетот за безбедност оваа година. Ако ги прашате децата до 10 годишна возраст, што е за вас безбедност? Како ја чувствувате безбедноста? Што е тоа што вас ве прави безбедни? Најголем број од децата во она рангирање на ризици по личната безбедност ги истакнуваат кучињата скитници. Безбедноста за еден возрасен граѓанин над 65 години е дали брзата помош ќе дојде на време. Така, така. Ме разбирате? Што значи секој различно ја перцепира и ја сваќа безбедност. Но ако зборуваме од онај аспект што е веќе општо прифатен во кај граѓаните и кај стручната јавност, за тоа кој ја дава оценката за безбедноста и кој треба да ги даде показателите за тоа дали во една држава безбедноста е на соодветно ниво или не, тогаш нормално се свртуваме кон стручната јавност, кон академската заедница, која што прави анализи и проценки на ризиците по безбедноста на сите граѓани и на општеството и на државата генерално, и ги слушате практичарите кои што секојдневно работат со прашања кои што бараат
соодветна стручност, практика и професионалност во извршувањето на задачите, а тоа е пред се униформираната полиција и криминалистичката полиција која што се занимава со сузбивање на криминалитетот. Тоа е, да кажеме, една негативната перцепција за работата на полицијата. Меѓутоа, ако се гледа позитивистички, единствена обврска на Министерството за внатрешни работи по закон е да се грижи за остварување на човековите слободи и права. Да се грижи за човековите слободи и права. И оттука, кога зборуваме дали во Република Македонија сме безбедни, треба прво индивидуално да ги измериме собствените ставови, да се запрашаме врз основа на кои параметри ние го градиме ставот за нашата безбедност, дали врз основа на информациите од медиумите за тоа како тие ние пласираат сликата за безбедноста, и ако признаеме дека еден сегмент од нашиот став за креирање на ставот за безбедноста е токму влијанието на медиумите и информациите што ги слушаме во медиумите, верувам дека сите ќе се согласат дека ние не сме безбедно општество. Зошто го велам ова? Затоа што јавното мислење се прави врз основа на информациите во медиумите, што не секогаш се релевантни и соодветни на вистината. Ако имаме неодговорни медиуми, кога велам неодговорни, не мислам на медиуми кои што не знаат што е нивната основна задача и функција, туку мислам пред се на пласирањето на информации за кои што не се доволно сигурни каков обштествен ефект ќе постигнат, тогаш сигурно ќе кажеме дека ние сме малку неодговорно обштество во секоја смисла на зборот, бидејќи во трката за политички рейтинзи, во трката за она што значи побивање или аргументирање на ставот на нашиот соговорник, знаеме да употребиме и терминологија и информации кои што не секогаш кај граѓанинот ќе побудат чувство на сигурност. Туку граѓаните ќе добијат впечаток дека ние само што не сме зовреле како општество или само што не сме се судриле со етнички, верски различниот од нас. И оттука може би треба сите да размислиме колку сме одговорни так за собствените делувања. Вие спомнавте многу убави цитати од истакнати филозофи кои што се темел на теориската мудрост, на филозофската мудрост низ вековите наназад. Но јас ќе истакнам еден, да кажам, за мене фаворит во ова поновата поствоена филозофија на Хана Аренд, која што важи за најобјективниот и најстрогиот критичар на Хитлеровиот режим за време на Втората светска војна и важи за филозоф и жена од која што се плашеле, од кој што се плашел Хитлеровиот режим, од незиното перо се плашел Хитлер, токму заради незината објективност и филозофска точност и проникливост во прецизирањето на она смисла за мудрост која што допрела до секој граѓанин на тогашна Германија, но и денеска продира длабоко во нашите анализи и во нашата самоперцепција за тоа колку ние придонесуваме за вистината и колку ние придонесуваме за спокојството и благосостојбата на граѓаните. Јас ќе истакнам само еден цитат од незините бројни цитати во кои што таа вели дека човекот ја мери својата човештина и својата мудрост врз основа на својата лична одговорност. Прво пред себе, а потоа пред другите. Колку сме ние одговорни, тоа е прашање на кое што треба пред се да си одговориме самите. Ако сме одговорни, тогаш можеме да бараме одговорност од другите. Но ако не сме одговорни, тогаш одговорноста не можеме во целост да ја бараме од другите.
следејќи ги нимбершките судења по Втората светска војна, Хана Аренд го твори незиното врвно дело за одговорноста. И вели дека во сите премрежја обштествени, особено во оние политички премрежја кога граѓаните се борат за поголема слобода, за поголема правдина, за похумено општество, за солидарно општество за кое што говоревте и вие на почетокот. Вели, поставете си го прашањето колку сте одговорни, но знаете го одговорот, дека нема неодговорни. Има одговорни со вина и одговорни без вина. Оние одговорни со вина чинат нешто и прават зло. И е лесно мерлива нивната грешка. Меѓутоа, најголемото зло на обштеството е тие што знаат дека нешто се случува, но не прават ништо. И тие се одговорни без вина, но не се неодговорни. И оттука кога зборувате за во воведот кога зборувавте каде оди Македонија и како ние да ја реформираме Македонија во подобра, похумана, подемократска, послободна, поправична, поправедна, јас препорачувам сите да си го поставиме прашањето колку ние придонесуваме со нашата одговорност во сето ова што се случува во Македонија на секое поле на обштествениот живот. Или преточено во она мудра изрека на поранешен американски председател кога вели не прашувајте се што прави државата за вас, туку што вие направивте за државата. Тоа е може би истата фраза или истата мудрост во преточена во друга конотација. И сега ако се запрашаваме што правиме ние, пред се како интелектуалци, граѓани, па понатаму како носители на јавни функции, политичари, дури и обични граѓани, сите доаѓаме до различни одговори. Градирањето на одговорноста доаѓа и од функцијата што ја носиме. Јас морам да кажам, може би ќе ми замерат моите колеги интелектуалци, меѓутоа ја мислам дека денеска во оваа состојба во која што се наоѓа Република Македонија, можам слободно да проценам дека сме ние помалку изолирано општество, или може би политичарите ни наметна перцепција дека Македонија е остров, кое што не трпи влијание од надвор, или ништо не може да не поремети од надвор, но ако се помислиме што може да не дестабилизира, сите ќе се согласиме дека пред се е тоа факторите од внатре. И кога зборувам за одговорноста и за улогата на сите граѓани во Македонија, без разлика на нивната функција, но и со понивната функција и улога што ја имаат, можам слободно да кажам дека најодговорна фела во моментот не е политичката, од која што ние нели очекуваме политички одлуки, делувања, решавања на обштествените проблеми, туку интелектуалната, она на која што припадам јас. И направете анализата за тоа колку интелектуалната фела или интелектуалците се зависни, независни, колку се слободни во своето изразување, колку се слободни во своето академско творештво, колку го преферираат ја преферираат слободата на говорот или колку се автоцензурираат. И ќе видите дека на сената се помалку ги има. Ги има малкумина и може лесно да направите анализа дали тие припаѓаат на одредени табори, што не е грев, нели? Мислам политички. Меѓутоа, она обштествена одговорност што ја има, нив ги прави пред се одговорни пред граѓаните, бидејќи тие се слојот од обштеството кој што треба да биде помудар и да им ги отвори видиците и перспективите на тие кои што може би се недоволно образовани и стручни да знаат за одредена проблематика за која што се зборува. Меѓутоа,
Современата филозофија вели дека интелектуалците се јавниот глас на тие што не смеат да зборуваат и на тие што не можат да зборуваат. Така. Знаете, јас вечерва ја имам привилегијата да бидам ваш гостин. Верувате, јас верувам дека голем процент од граѓаните имаат желба да дојдат, да гостуваат во емисии, да си ја кажат маката. Има многу револтирани граѓани, има многу воодушевени граѓани, има граѓани кои што сака да се пофалат, има граѓани кои што сака да се пожалат, има граѓани кои што сака да се обратат некому. И тие ја немаат можноста како ние интелектуалците да не повикате, да поразговараме за различни стручни теми. И, но ние кога сме во редот, во редовите на студентската популација, помеѓу граѓаните, ние ги акумулираме нивните ставови, ги сондираме, ги анализираме, ги проценуваме и го гледаме нивниот набој, го гледаме нивното задоволство, го гледаме нивното незадоволство. И верувајте, ќе биде најголем греф на интелектуалецот ако тој став не го пренесе јавно. Што не значи дека секогаш пренесениот јавен став ќе му се допадне некому. И многумина ќе кажат, сум се соочувала со такви, да кажеме, ставови и дискусии со граѓани, со познаници, пријатели, кои што велат, лесно ви е на вас, интелектуалците, на професорите, си земате добра плата, добро рангирани во професија, во обштеството, никој не ве... не ве чепка, немате никакви проблеми, но јас би го кажала спротивното. Токму нашиот став погодува многу слоеви во општеството. И токму нашиот став може би не им се допаѓа на сите, не им се допаѓа на политичарите, не им се допаѓа на власта. Знаете, политиката е суетна професија. Ако тој што мисли да се занимава со политика, ако не ја голтне својата суета или не ја доведе во оние разумни рамки, тој ќе има навистина проблем со критичката јавност, ќе има проблем со интелектуалците, ќе има проблем со нас. И верувајте, можам слободно да кажам, многу политичари имаат проблем со мене. Јас немам проблем со ниједен политичар. Кога го зборувам ова, го зборувам пред се од зборот и слободата на говорот на интелектуалците, кои што не смеат да се автоцензурираат кога ги изнесуваат нивните ставови. Затоа што тоа е, може би, најголемиот греф на интелектуалната дејност. Да си го ограничувате или вкалапувате умот и ставот во зависност од тоа дали сакате некому да му се допаднете или сакате некого да одбраните или да заштитите. Знаете, ние и не можеме да одстапиме, да кажеме, можеби нашите ставови соодветствуваат со колективни генерални ставови на одредени политики или политички партии. Меѓутоа, интелектуалецот пред се треба да биде објективен кон себе, кон тие кон кои што се обраќа. Во нашата дејност, да кажеме, универзитетската професија, која што е благородна дејност и е многу одговорна затоа што ги едуцираме младите, ги образуваме да станат слободни академски граѓани кои што ќе знаат да ги ја понесат одговорноста за времето што го живеат, да направат исчекор и да се разликуваат од генерациите предходно, да ги подобрат перспективите и состојбите во кои што живееле нивните родители. Тоа е должноста на интелектуалецот, но тоа е должноста и на секој млад граѓанин кој што студира, се образува, живее, твори, работи во Република Македонија. Секогаш треба да има стремеш за нешто повисоко, за некоја повисока цел. Личните интереси, знаете, има временски периоди и фази во живењето кога собствените амбиции граѓаните и ќе си ги достигнат. Меѓутоа, ако застанеме само на задоволување на личните интереси, не сме направиле ништо за општеството, не сме направиле ништо за државата. Тоа може да не одведе само во една рамнодушност и една апатија која што
нема да не мотивира да промениме нешто на подобро, туку ќе се задоволиме со собствените услови на живење, на работа, што не се не се исти за секому. Меѓутоа, ако тој кој што живее добро, има услови за работа, има добар стандард, може да им обезбеди на собствените деца добра иднина, може да си дозволи одмор секое лето, може да си дозволи секој втор викенд да отиде некаде во некое монденско место надвор од Македонија или да ги посети убавините на Македонија. Меѓутоа, ако тој се задоволи само со собствената благодет и го задоволи, ги задоволи само неговите его потреби, тогаш зашто зборуваме? Кој треба да биде двигателот? Тој што ги има условите, да, што ги живее добрите услови и може да направи нешто подобро, или тој што се бори за, за својата гола екзистенција? И сите ќе се согласите дека одговорноста на тие што живеат подобро е поголема, не заради нив самите, туку заради оние кои што ги немаат соодветните услови за живот. И сега, ни статистички бројки, ако зборуваме веќе екзактно за тоа колкав е тој процент на граѓани кои што живе во благодет во Македонија, ќе се задржиме на некои 3-4% од вкупното население, што може би е и премногу. И сите ќе се согласат дека се губи она социјална разлика помеѓу слоеви во Македонија. Веќе нема средна класа, туку има и висока и сиромашна. Но загрижува фактот што во Република Македонија официјалниот податок за сиромашни граѓани на Македонија е 32. Близу 32, 31,8 со последните мерења. Тоа зборува дека повеќе од 31% од граѓаните во Македонија живее под минимумот за екзистенција дневна, значи под 140 денари за дневна потрошувачка. Ако го тоа го преточите во реални бројки, тоа е една огромна бројка на граѓани која што се бори за гола екзистенција. И ајде сега низ призмата на ова што претходно го зборувавме. Кој ги застапува тие граѓани? Дали тие можат да дојдат на јавна сцена, на медиумска сцена, да кажат за нивните маки, да прозборат како живеат, што им недостасува? Дали можат да им купат млеко на своите деца? Дали можат да им дозволат патики секоја година? Ова се елементарни работи за кои што зборуваме. Дали можат да зборуваат за годишен одмор? Дали можат да зборуваат за нова облека во, на почеток на школска година? Дали можат да зборуваат за студирање? За нешто повеќе од тоа што го живеат обичните граѓани во Македонија. И сега, малку е неморално ако кажете дека тоа не е грижа на интелектуалците, тоа не е грижа на политичарите, тоа не е грижа на државата, или ако ние зборуваме за тие социјални параметри дека ќе ни фрла тана тема дека не сме со власта, знаете, и ние нешто многу ја критикуваме власта, а нешто таа е многу добра. Токму тие статистички показатели го даваат правото ние да зборуваме дека не е добро. 33% на невработени граѓани во Македонија, што во кој што процент апсолутно се сомневам и сметам дека тоа е резултат на административна мерка за намалување на стапката на невработеност. Бројката е сигурно поголема. Јас во една анализа правена од Словенска агенција во споредба со државите од бивши ју простори во мерење на оние економски параметри, односно каде застана 91 година пред распаѓањето и каде се денеска, добив податок дека таа бројка во споредба со државите од поранешна Југославија е најголема во Македонија и изнесува 38%. Ако земјете, знаете, ние многу сакаме, особено нашите политичари од власта, сака да се споредуваат по стапката на задолженост или економски развој со поранешни јурепублики или земји од Западна или Средна Европа, па велат Македонија е најниско задолжена земја.
или Македонија најдобро помина во светската економска криза. Меѓутоа, токму тоа истражување вели дека ние сме далеку од земја која што треба да се фали со своите економски параметри. Еве колку за споредба, нели, побудени од она медиумска популярност што го доби што доби словенското движење или всесловенско востание против политичката корупција за која што еве и денеска зборуваме дека имале 6 точки пред словенската влада за мерки за сузбивање на политичката корупција пред се. Ако сакаме да се споредиме со една Словенија во која што ја зимаат за репер наши политичари кога зборуваат дека еве Словенија е во Европска унија, па нешто не е добро. Еве колку за споредба, токму врз основа на тие економски показатели за кои што ви зборував. Просечна плата во Словенија е 931 евро. Колку е просечната плата во Република Македонија? 20.000 нешто последната статистичка. 321 евро, так. Не ме држите прецизно за бројката. Меѓутоа е околу 300, повеќе од 300 евро. Нешто илјади. Колку е просечната пензија во Словенија? 650 евро. Просечната пензија или највисоката пензија во Република Македонија, највисоката, значи, пензија од таа прва категорија е 35.000. Но таа пензија ја взимаат многу мал процент граѓани во Македонија. Ако земеме стапка на задолженост, исто така, Македонија ќе речеме 2010-та, според резултатите од анализите на Светска банка за надворешен долг на Република Македонија, 3,8 милиарди. Но тоа е 2010 година. 2012 таа е некаде близу 5 милиарди. И ќе кажат, па да, ама една Хрватска има 40 милиарди задолженост и ние сме каде-каде подобри 5 наспроти 40. Меѓутоа, стапката на економски раст ја детерминира можноста за враќање на кредитите во фазите на задолжување, односно фазите на враќање. Ако видите дека ние во Република Македонија деценија наназад, почнувајќи од 2001 година, особено од 2002, имаме благ економски раст, а последните три квартала, односно последниот квартал од 2012 и двата квартала од 2013, ние имаме константно намалување на економскиот раст, за што зборува и мерките на Народна банка и проекциите за економскиот раст на државата, ќе видите дека ние сме далеку зад една Турција која што објави дека во првиот квартал има 8% економски раст. Бруто домашниот производ. Сето тоа зборува дека ако зборуваме за безбедноста, јас би кажала дека ние како држава на подолг рок се соочуваме со невооружени облици на загрозување на безбедноста или социоекономски фактори кои што значително ќе го ја нарушат или ќе ја дестабилизираат Република Македонија на подолг рок. И ќе кажете како. Знаете, ова го кажувам во неколку прилики и ќе го повторам во контекст на аргументот дека државата мора да најде механизми да ги вразуми задолжувањата и да го проектира економскиот развој и приходите во буџетите во буџетот заради во реални рамки со реални проценки врз основа на параметрите на економскиот развој, но и од она што го гледа од социоекономската состојба на граѓаните. Знаете, минатата година, 2012 година, до 15. март, нели е последниот рок за поднесување на даночните пријави пред Управата за јавни приходи. Ако кажеме дека 23.000 правни субјекти минатата година биле со блокирани сметки, а половина од нив ги затвориле,
фирмите кои што работеле, а ова година тој број е 56.000. За каков прилив во буџетот зборуваме, ако во последниве три години близу 100.000 правни субјекти се со блокирани сметки, приходни сметки, што реално го ограничува и приливот во буџетот за проектираната фискална година и трошоците што ги има државата по параметрите кои што ги проектира во буџетот. Тоа е едниот аспект. Ако се земе во предвид исто така и фактот дека секој месец веќе стана тренд, почнувајќи од минатата година, но веќе од 2013, почнувајќи од јануари месец, веќе стана тренд задолжувањето на Република Македонија за покривање на буџетскиот дефицит со двоцифрена или троцифрена бројка на евра, милиони. Зборуваме дека државата има секој месец потреба да се задолжи за да може да функционира. Или економистите велат, ако банките два месеци во Република Македонија откажат откуп на државни обврзници, државата ќе банкротира или ќе се доведе во фаза на банкрот. Сите овие анализи покажуваат дека социоекономскиот фактор е се поголем ризик за стабилноста и политичка, и економска, но и безбедностна на Република Македонија. Знаете, во секојдневната комуникација со мои сограѓани, особено еве кога одам на пазар, не препознаваат, сакаат да разговараат со нас, велат што ќе се случи со обичниот граѓанин кој што нема приходи да преживее, нема приходи да преживее доколку државата ја откаже социјалната помош или не подели пензии или не подели плати. Тоа е сериозно прашање. И веднаш поставете си го прашањето колкав е процентот на граѓани кои што во таква ситуација може да фати крај со крај или да го издржи месецот. Огромен. Тоа е огромна бројка. Ако тоа го рефлектирате на бројката на вработени во државниот и во јавната администрација, наспроти приватниот сектор, кој што го носи товарот на полнење на буџетот, ќе видите дека ние, ако имаме, да кажеме, оперираме со некоја бројка од 350.000 вработени во јавна администрација, односно во државен сектор, наспроти дупло помалата или една третина од таа бројка се приватни стопанственици кои што го полнат буџетот. Поставете си го прашањето што ќе се случи со стабилноста на земјата ако таа бројка 2 или 3 или 4 или 5 месеци во континуитет не земе плата. Што со стабилноста на пензискиот фонд, кој што исто така се крепи од буџетски средства? Што со социјалната помош и бројката на социјално загрозени граѓани, кои што секој месец очекуваат мала сума од близу 3.000 денари да преживеат? Што со тие граѓани? И знаете, ние многу лесно можеме да седнеме во дома во фотелите или во фотелите на работно место, особено зборувам за политичарите, и да ви е гајле за граѓаните. Тоа не ве прави поголем политичар. Тоа ве прави себичен политичар. Бидејќи вие мислите само на вашиот рейтинг, само на тоа дали ќе ги добиете локалните или парламентарните избори, колку повеќе лаги ќе измислите за да ги добиете симпатиите на граѓаните, колку повеќе ќе им ветите, а знаете колку можете да остварите, дали ќе ги залажете со 10... Иако можете и тоа да не се реализира. Така. За да на крајот се сведеме на приказната дека никој не се грижи за граѓаните. Так. И се е една... Суштината е вака, вие сте инспиративен соговорник, ми отворивте многу теми, не сакав да ве прекинувам, бидејќи
концептот на емисијата е таков. Значи, со остава соговорникот докрај да изнесе своите ставови, но ми отворивте многу дилеми, многу прашања од многу сегменти од обшественото живење. Прво, можеме професионално кажавте за широкиот аспект што значи та безбедност во Македонија. И би сакал тука да се задржиме на тој сегмент, значи да направиме разграничување што значи она политичко-безбедностна состојба, значи едниот сегмент, но мене ми е побитен оној вториот сегмент за да проникнеме низ таа социјална димензија на обшественото живење, колку сме ние како граѓани среќни и живееме во благосостојба, колку живееме во беда и се правиме дека не ја гледаме лошата слика за Македонија на тој социјален план. На крај да се искристализира едно стоалиште, ели овој систем со фабричка грешка? Значи, во тој сегмент мислам како е можно со таква современа техника, со нови кадри кои што се едуцираат, со сите нови сознанија за полициските служби, во Македонија да обстојуваат барем оние статистички показатели кои укажуваат дека од година во година таа безбедностна состојба се влошува. Криминалитетот, оној, да кажеме, од најобичните джепарења, обични кражби, допровални кражби, крвни деликти, убиства. И дали единствен параметар е, како што сакаат некои да наметнат, дека во суштина се работи за непрофесионално работење на полициските служби? И би сакал тука да одговорите, можно ли е полициските служби да бидат во улога на пожарникари, да гасат она ако едно општество е генератор на криза? Фактички, дали ова општество само по себе генерира состојби да се зголемува процентот на криминалитет и дека тука полицијата е немокна и не е тоа незина улога? Значи, треба една друга димензија на активност, како што вие рековте, интелектуалците. Какви се вредности треба ова општество да носи за да се намали наталитетот, ова стапката на криминалитетот во Македонија? И тука ме подсетивте за улогата на интелектуалците на двајца врвни филозофи од балканското подрачје, Милан Кангарга е едниот, има една изведена книга, а вас, почитувани гледачи, ви ја препорачувам, тоа се вика Шверцери на собствениот живот, секако да ја прочитате, таму е за улогата на политичарите и на интелектуалците. И уште еден филозоф од поновата генерација, Борис Буден. И таа книга, почитувани гледачи, вовезно да ја прочитате, се вика, неговото дело е, се вика Барикади. И мислам дека има во дигитална верзија и можете слободно да ја симнете од интернет и да ја прочитате за улогата на интелектуалецот, каде што тој таму критикува балканските интелектуалци и вели дека тие никогаш не размислувале и кога тоа го правеле, не го правеле со своја глава. А тој е филозоф од рангот на словенечкиот филозоф Славој Жижек. Доволно говори за тежината на едно такво филозофско име кој ќе даде една таква констатација за интелектуалците. И искажавте сомнеш за статистичките показатели, јас се сложив со тоа, затоа што во секој случај се фингираат тие статистички показатели, бројката е многу поголема и е многу подсена состојбата во Македонија, а и немам зошто да не му верувам на Винстон Черчил, кој што се деценија водел британската бюрократија, па рекол има три типа лаги. Значи, има статистика, статистика и лага. Така да, јасно е. Па би сакал сега вака поред, значи, прво да одговориме за, па подосно ќе проговориме повторно за интелектуалците, и трето, се осврнавте на економијата, и мислам дека со тоа ќе го исполниме и времето, за, и нема да ве прекинувам тука, значи, за економијата, има ли ова економија исто фабричка грешка, затоа што политичарите играат на стапка на раст ваков таков, а не прашуваат дали граѓаните, како што рековте вие, живеат во беда или живеат во благосостојба. Да не заборавиме дека овој економски систем е творен на концепт се што е добро за корпорациите, добро и за економскиот систем. Човекот е турнат на страна.
тие велат, значи творците на неолибералната филозофија на економскиот систем, дека треба да се прави разлика меѓу економски прогрес и растеж. Значи, тоа што е прогресивно не значи дека сите ние ќе бидеме како богати. Туку велат, напротив, што повеќе сиромашни и мала концентрација на богати луѓе. Тоа се творците, а овие неолиберални политичари во Македонија го отворија тој процес, и тоа можам слободно да кажам, како што и слободно кажувам, го воведоа социјалдемократите, не се сеќавам на името на човекот во СДС, ќе се сетам, беше и амбасадор во Лондон, мислам. Идениот творец на идеолошката матрица на СДС, не е битно, ќе се сетам за кој човек сте на збор, тој го фаворизираше Гиденс. Токму тоа дека левицата во суштина не треба да се конфронтира со корпорациите, токму треба да ја подржи таа неолиберална филозофија. Едноставно, сите оние обични граѓани, ние што велиме, во сушност тоа се работници, ги турнаа на улица за да бидат во добри односи со корпорациите и политички добро да живеат. Значи, да се осврнеме во таа економска анализа што ја наведовте, значи, воопшто не е битен економскиот раст ако се постулира економскиот систем на ваква неолиберална филозофија. Значи, Македонија има стапка на растеж од 10% во суштина, како што велат теоретичарите и творците на оваа неолиберална филозофија, ќе има само се посиромашни и посиромашни. Но сега да почнеме од првото прашање. Верувам го забележавте, значи, има ли обшеството фабричка грешка што генерира таков криминалитет и дека е абсурдно да се очекува од полициски служби да играат улога на пожарникари, да крпат дупки што едно обшество ги отвара секојдневно? Знаете, криминолошката... Имаме гледач, ако сакате да го вклучиме во програм, се откажам. Не. Добро вечер. Ало, добро вечер. Добро вечер, повелете. Дали може да ме приклучите во емисијата? Вака, приклучени сте во емисијата и ова е до сите гледачи, значи, која ќе се каже да, значи, водителот директно комуницира со вас. Да, сега сте во емисија, сакате да кажете? Да, па со мене разговарат. Да, извинете. Поздрав до гостинката. Да, повелете, говорете. Поздрав и до вас, сакам две прашања до професорката Ременски. Добро. Но тоа е зошто во Македонија се уште не може да се спроведе попис. И второто прашање е како Македонија внатрешно да се интегрира повеќе. Така. Да, ви благодарам, посебен поздрав до почитуваната госпоѓа Ременски. Благодарам, секој добро. Многу тешко прашање ми поставивте, особено со пописот што се прекина минатата година, а беше може би еден од клучните услови за фер избори. Она што зборуваат моите сознанија се однесуваат на тоа како течеше процесот на пописот и зошто ден пред завршување на заокружување на пописниот процес се прекина пописот, зборува заради фактот што попишувачите, односно оние кои што ги очекуваа резултатите од пописот, а односно тоа се нормално властите кои што беа задолжени за обезбедување и спроведување на целиот процес, дојдоа до едни фрапантни податоци, кои што зборуваа дека Република Македонија и не е така процентуално застапена со македонци и со етничките заедници во оној процент како што се покажа во 2002 година. Она што е неофицијален податок од пописна комисија, нели, која што е споделена со стручната јавност, не е јавно објавена, е дека македонците биле некаде 55%, а албанците биле некаде близу 20%, што е далеку од оние бројки кои што се официјални по последниот попис. И можам да разберам зошто е таа бројка толкава, ако го земеме
податокот од Заводот за статистика кој што вели дека во последниве 5 години од Република Македонија се оцелиле, односно излегле, Македонија ја напуштиле близу 463 лица. И не одите подалеку, туку видите ги анкетите кои што се спроведуваат помеѓу средношколската популација, тоа е младата носечка популација на развој и прогрес на едно општество, кога вели дека, еве да кажеме конкретно за една анкета, на медицинскиот факултет повеќе од 60% од студентите не се гледаат во Република Македонија, туку се гледаат надвор. Тоа зборува за еден показател на бесперспективност во општеството, што е во директна корелација со бројките и очекуваните резултати од еден ваков масов, една ваква масовна статистичка операција, која што пак од друга страна детерминира и спроведување на одредени права кои што се цензусно врзани. И знаете, тука има големо ниво на незадоволство, особено кај малцинските етнички заедници, кои што имаат се врзани со цензус во исполнувањето на своите колективни права по рамковен договор. Овдека не зборувам само за албанците, зборувам за сите. И сега, знаете, има и друг еден елемент кој што е добро да се спомене, а тоа е која друга национална група или етничка популација во Македонија трла раце токму на тој цензус. И ќе дојдеме до прашањето на бројот на бугарски државјанства во Република Македонија и за бројката на бугарски државјанства и ќе го поврземе со случајот Пустец во центар. И ќе видите дека е многу релевантно, создава една слика. Да, релевантно е да се каже дека токму врзани за тој цензус и на рамковен договор кој што вели правична и пропорционална застапеност во органите на државна управа за заедниците кои што не се мнозинство во Македонија. Иако се согласиме дека во она економска бесперспективност и политичка безидејност во државата, многу граѓани, млади луѓе се одлучија да станат трговци на својот идентитет заради различни причини да земат други државјанства, тогаш е ирелевантно и прашањата како ние ќе го одбраниме идентитетот ако тргуваме. Од една страна нели го браниме во спорот со Грција, од друга страна тргуваме заради токму таа бесперспективност. Дали сме уште на линија? Која што... Ај, повелете, па ќе продолжиме. Повелете. Би сакал да поставам неколку прашања. Да, повелете. Пред една вечер ја слушав на Алфат, беа со мене Ружин, професорката и мене Ружин. На мене Ружин му ја видов слушалката во луто, на неизин не ја видов. Би сакал да ми каже дали она знае албански или не знае. Или она имаше слушалка, кој што македонскиот народ беше исклучен. За нив само се преведуваше, а за македонскиот народ немаше превод од милиарди. А на која телевизија било тоа? Моли? На која телевизија било? Алсо. А, на Алсо. Значи, дали она, они требаше да му кажат на македонскиот народ. Слушайте, ние знаеме албански јазик, народе, научите ви за 2 години, па ќе можете да ме слушате. Друго сега. И да не говори на тоа. Друго, Словенија кажува Волкова, ама има и други параметри. Например, во Македонија градинки се 30 евра, а во Словенија слушам дека се 200 евра. Значи, има и други параметри што како да е, живееме сиромашно, едните и другите. Не, живееме, тоа е точно. Значи, сега се вече почна, сега сакам да кажам, лесно да се критикува, словенците баш викаат за речи лесно, за направите тешко. Кога би ја поставили негде на некоја функција, не знам ја како тогаш ќе одлучува. Дали ме ја прашаме, ќе каже? Не, ќе биде малку потешко. Така, да. Јас сум бил, да речеме, некој раководител. Пред тоа сум зборал, вака, така, а на кога дојдам да видам раководител, малку работите иде потешко. Така е, да. Значи... Добро. Сега би ја прашал, кога се тоа критикува, дали кога би била опозицијата, сето тоа би било по-добро. Моја мислење е дека уште по-лошо би се живеело. Така, така, вие говорите, јасно, јасно, јасно. Тоа е опозицијата,
инклинира. Добро, благодарам. Благодарам. Фала много и чекам одговор. Благодарам. Вака, значи, ако може на кратко одговорот на гледачов, па да направиме пауза од 5 минути, па ќе продолжиме. Со задоволство. На првото прашање во врска со албанскиот јазик, јас би сакала да го знам. И го учам албанскиот јазик, не го говорам, го разбирам делумно, меѓутоа имав слушалка. Заради попрецизно разбирање на прашањата, сите имавме слушалки. Тоа што не било забележано, сигурно е заради позицијата во која што седам. Еве и моментално седам во профил и може би и заради тоа не било регистрирано. Според мене не е грев да знаете јазик кој што е малцински во државата во која што се зборува вашиот мајчин јазик. Мислам дека тоа е предност и мислам дека нашите сограѓани, албанци, турци и сите малцински заедници кои што живеат во Македонија се побогати од нас, затоа што го знаат собствениот јазик, мајчиниот јазик, го знаат официјалниот јазик на државата и ги знаат еден или два од светските јазици. Ние не можеме да се пофалиме со тоа, не значи дека не треба да се трудиме, нели, да ги знаеме. По прашањето на критиката и тоа дали би било подобро опозицијата ако дојде на власт, јас би кажала дека... Иако тоа не ни беше целта, ние говоревме друг аспект. Меѓутоа, еве, ќе одговарам со слободно и на тоа прашање. Мислам дека на секоја политичка власт која што ќе дојде после ова ќе биде многу потешко. Затоа што клучното прашање е што остава предходната политичка власт, а што наследува новата. Ако зборуваме токму од овие економските параметри за кои што зборувавме предходно, ќе кажеме слободно дека на ниту една власт нема да ѝ биде подобро ако ги наследи сите долгови и сите овие дубиози, економски дубиози и социјални кои што се направени во општеството. За гледачот сигурно, бидејќи зборува и за задоволството, предпоставувам од економските параметри, се согласувам дека дел од мерките се за пофалба, но не сите и не генерално сите. Меѓутоа, еве колку за податок, дали знае дека во 2015 година доспева рата за враќање од задолжувањата од 2008 наваму од 517 милиони евра. Тоа е половина милиарда, која што, искрено кажано, ќе фрапира секого, ако се земе во предвид како функционира нашата економија сега и дали има известно раст за некоја година. Да може да се покрие. Знаете, да можете вие во еден месец да вратите половина милиарда евра кон надвор, треба да имате економски раст од 13% на годишно ниво или да имате дупло, да имате буџетски суфицит за да можете да ги издржите тие економски параметри. Или да имате остров па да го продадете. Така, е нормално. Ние не сме нели Грција, не сме Кипар, не сме Црна Гора, не сме Хрватска, не сме... Меѓутоа, тоа се тие економски параметри кои што зборуваат токму во насока на тоа дали ние одиме кон стабилно општество и дали се стабилизираме или ќе одиме да се дестабилизираме. Кога зборуваме за тоа дали нова политичка власт би донела подобри услови, јас верувам дека сигурно може да донесе подобри услови со неколку мерки од самиот почеток. А тоа е, да кажеме, да направи кратење на неколку непродуктивни трошоци од буџетот и веднаш може на еден или на друг начин да стабилизира одредена сфера во обштественото живење. По однос на градинките, се согласувам дека различна е цена, да. Различна е нели и стандардот. Да. Меѓутоа,
ајде да зборуваме и дали сите населби имаат градинки, да. Па да зборуваме за цените после. Вака, значи да направиме са кратка пауза, поштувани гледачи, не ве вклучував, иако бевте упорни и се уште сте упорни. Тоа е за вториот дел, значи ќе имате трпение да направиме 5 минути пауза и ќе продолжиме со дискусијата и во вториот дел ќе имате предност вие со ваши прашања и сугестии, а овие наши прашања што стана, ако има време, професорката ќе одговори. Се гледаме за 5 минути. Промоција на новата линија на мебел дизајниран од големиот мајстор Бујото. Форми инспирирани од светските трендови, за софистицирани луѓе со префинет вкус. Долгогодишното искуство, умешноста, современата технологија и знаење допринесоа за креација на совршенство, досега невидено на овие простори. Вие одредете ја иднината на вашиот дом. Повелете во изложбениот салон во објектот на Бујото, на улица Првомајска, Безброј. Engineering Trade Skopje, 22 години со вас. Engineering Trade Skopje, 22 години со вас. Префинет дизајн и врвен квалитет на мебел. Ќе го разубавиме вашиот дом, нудејќи ви економичност, естетика, практичност и пред се задоволство. Ќе ви помогнеме да го одберете најдоброто решение, прилагодено и на најспецифичните потреби. Дневни гарнитури во кожа и платно, трпезари, кујни, спални и детски соби. Едноставно се за секој дел од вашиот дом. Мебел од најквалитетни материјали дизајнирани по светски стандарди. Пронајди го својот мебел во Кристина Дамил. Ние создаваме простори за вистинско уживање. Посетете на во салоните во Ѓорче Петров и во Усија на улица Првомајска. Декорирање во внатрешноста на вашиот дом или деловен објект, вкрадете гипсани декорации, лајстни, розети, столбови, конзоли, рамки и други апликациони замки. M-Design – елеганција за вашиот дом. Проект раководен од дизајн до реализација. Вредност која трае. Изработка по мерка и желба. Комоди, клуб маси, вградени плакари, кујни, детски соби. Телефон 61-42-300 и 078-407-431. Елеганција за вашиот дом. Вредност која трае. M Design. Вистинскиот избор значи се. Уживајте во неограничените бесплатни разговори со вашите пријатели и роднини. Опуштете се и уживајте гледајќи 120 дигитални и 8 HD канали без никој да ве вознемирува. И секако, бидете подготвени да поврзувате светови со брзина до 50 мегабити во секунда и неограничен трансфер. Но, впечатокот е единствен и комплетен, само кога и ние сме дел од него. Направете го вистинскиот избор, изберете го најдоброто за вашиот буџет. Вашиот избор за телевизија, интернет и телефонија. Близу. Автосервис Крос ви нуди професионално лакирање, пеглање, полирање, локално бојадисување на флеки, бојадисување на вашиот автомобил во комора со гласурит собствени бои,
Каролинер за излекување. Автосервис Крос ви нуди проценка на лице место на помали штети. Можност на платење со сите платежни картички. Локација помеѓу Битпазар и Континентал. Телефон 3298 966 и 070 316 705. Крос. Најдобрите спортски, филмски, документарни, детски канали, дигитална и HD телевизија без доплата и без обрзувачки договори. Телекабел. Промоција на новата линија на мебел дизајниран од големиот мајстор Бујото. Форми инспирирани од светските трендови, за софистицирани луѓе со префинет вкус. Долгогодишното искуство, умешноста, современата технологија и знаење допринесоа за креација на совршенство, досега невидено на овие простори. Вие одредете ја иднината на вашиот дом. Повелете во изложбениот салон во објектот на Бујото, на улица Првомајска, безброј. Почитувани гледачи, започнуваме со вториот дел и како што вети во вториот дел, предност имате вие со ваши прашања и сугестии. И да не должам, еве, веќе имаме гледач на линија, па да го слушнеме. Добро вечер. Добро вечер. Во интерес на времето, ќе бидам ја многу краток во прашањето. Дали економската база и правно-политичкиот систем надградна тие два круга, пошто едниот е статичен, другиот е динамичен, се толку доближени да може да предизвикаат социјални немири од пошироки размери? Така, одлично прашање. Кратко, ово во интерес на просторот и времето. Одлично прашање, благодарам. Молим. Почитуваниот гледач ја даде она социолошка димензија на темелите на општеството, на основата, економијата и надградбата, политичките институции. И е, му е точна е констатацијата на почитуваниот гледач дека се толку доближени што се и меѓузависни, но и се детерминираат меѓусебно. Социолозите ќе кажат кога економијата паѓа се политизира. Па дури и оние, да кажеме, сфери од обществениот живот кои што примерно не се политички. И тоа ќе го видите, да кажеме, во сите аспекти на функционирањето на институциите, кога зборуваме, да кажеме, за политизација или партизација на институциите, на државните институции, тоа укажува на фактот дека токму тие економски параметри за кои што зборувавме и во првиот дел од разговорот, можат значително да придонесат и за политичка, но и за безбедносна дестабилизација. Ако земеме во предвид дека и политичките партии својот електорат го црпат од различни социоекономски слоеви во општеството, кои што имаат различни услови на живот, примања, плата и така натаму, тогаш и реално дека политичките субјекти кои што во својата основа имаат посиромашно население ќе бидат многу и поагресивни, може би е тежок зборот, меѓутоа ќе бидат многу по упорни, настојчиви, да, радикални. Добро вечер, бидете на линија. Своите... Сакам да поздравам професорката на оваа ваша емисија, многу драго ми е.
Ovo se to, sakam da kažem da Makedonija vodi na pogrešan pat. Zašto? Zašto već je, celo vreme već je gledamen i problem je teški u vladama. Ono se povtorište ljudi pokažete da Makedonci to puste to presva i drugi etnički pripadnost, kako što. Ja, kako moja profesija i kako porašnje novinar u toj delu, sakam da kažem, ime pravo Makedoncite, bez razlika koja etnička pripadnost je se, ti moj da dođe u naše tam matične zemlje, ali ime pravo to go otvoriti, ime to pravo glasenje, kako u neku drugi zem. U toj drugi del, što kažete za Grčija, mnogo dugo znamo istorijete kako Grcite vršite jedan pritisak vrst makedonski narod, и тука кажува дека не е точно тоа што кажува сегашна влада или нешто крие то тоа. Јасно покажувам дека проблемите идете се засилуваат поинаку, а грците не дали никакво одобрение да признаат нашето име како Македонија. Тие правят различни политички во тој дел. И забуваат нашите македонци дека тука живе повеќе население има доелишни етнички припадност и така. Оно што ти да збориме во дел во Република Албанија, македонците таму што се. Јас сакам да му дадам порака на господинот Темелко, ја мислам дека и во тој дел во Голубор во Албанија. Глеби нашите македонци таму мислам дека за жал до денес, мислам, една стара историја и сегашна историја покажуваме многу тешко се снаѓаме нашите луѓе таму и проблемите идете мислам по притисок на нас, не знам колку ќе допушти во Албанија за тие луѓе што живе во таа територија. Добро, добро, да скратиме само за интерес на времето. Да, професорката, ја мислам дека многу долго знае што треба да каже и како треба да каже, ја многу се благодарам на тоа. Добро. Но проблемите е се многу сериозни, дека власта не се грижи за нашиот народ, повеќе ми јарим. Македонскиот народ што живе во некој дел, во Западна Македонија, тие се веќе комши, али, да речем, али домашни добро, до нашата куќа, да речеме. Добро. И тие морате да ја повторите. Добро, добро. Мора да скратиме, да има простори за други, значи имаме, ева, тема за што треба да одговори професорката, прашање плюс има? Да, има друго прашање, да. Оно со тоа дека оно со проблемите во државата, ишиме проблемите за грозани семеса, социјалната сиромаштија, проблеми други што се, мислам дека нема никакво разбирање. Добро, прашање. Господине, дали имаме прашање? Да. Повелете, кажете. Во прашањето сакам да ми одговори господијата Фросина. Добро. Во незината емисија Кадари Македонија, ја гледам дека оди на погрешен пат. Добро. Јасно, проблемите се јасни, сами знаете како е што е, но за жал... Имаме ли? Добро, благодарам за јавањето. Еве, ќе се обидам да го разбрав почитуваниот гледач и во неговата констатација и во она што може би сакаше да го праша, ама реално не можеше да го формулира прашањето. По прашање на македонците во соседните земји, еве, ќе кажам еден податок, може би гледачите не знаат. 2008 година... Само го слушам и гледачов. Добро. Добро вечер. Ало? Добре вечер, повелете во програма сте. Да. Сакам, ало? Да, повелете, говорете слободно. Сакам да прашам професорката. Многу е загрижена за македонскиот народ. Ало, ме слушате? Да, те заслушаме, повелете. Многу е загрижена. Ама зашто не се грижеше до пред 5-6 години толку за македонскиот народ, како и сега и за власта, она и одговараше за времето. Ама господине, дајте да бидеме парламентарни, значи... Али... Значи, почитувани гледачи, ако го следевте мојот вовет, кој како делувал и зошто делувал е тоа индивидуална работа на секој поединец. Делувал согласно својата свест и согласно својата самосвест. Согласно својата совест. Значи, не ја користете емисијата затоа што ќе бидете исклучени веднаш.
за конфронтации. Ви кажав, оваа емисија не е за конфронтации. Оваа емисија е од друга природа и ако го следевте воведот, значи, ја знаете природата на емисијата. А ако сте го следели воведот, а се однесувате вака, значи, не припаѓате во тој концепт на визија за една нова хумана Македонија. Повелете. Јас мислам дека нема потреба од вакво аргументирање заради тоа што нели сме демократија. Да. И може секој да каже што мисли и што сака да, да биде слушнато во етерот. И во контекст на последниот гледач за мојата грижа до пред 5 години и во контекст на предходниот гледач ке си ја довршам мислата која што ја почнав. Во 2008 година бев добитник на Државната награда за наука и придонес во науката од интерес за Република Македонија за мојата докторска дисертација Македонското национално малцинство во соседните земји со времени состојби. Тоа може би ќе му даде и ќе му помогне на почитуваниот колега кој слушател кој што се јави последен во тоа колкава била мојата грижа за македонскиот народ. Со фактот дека докторирав на темата за македонците во соседните земји. И тоа, да кажеме, на еден многу сложен статистички инструментариум низ призмата на Рамковната конвенција за заштита на национални малцинства на Советот на Европа како мултилатерален правно обврзувачки документ за сите земји кои што ќе го подпишат, ќе ја подпишат и ќе ја ратификуваат. Меѓутоа и со теренски истражувања за кои што искрено морам да кажам дека никој не ме спонзорирал, туку сум била гостинка на многу македонци во Бугарија, на многу македонци во Пустец, во Гора, во Албанија, во Грција, во Србија и со сите до ден денеска одржувам многу убави релации и контакти и тие жалат да кажеме за негрижата на Република Македонија за нивната положба. Знаете, ние со амандманот 1 и 2 од Уставот на Република Македонија што ги направивме пред влезот во Обединетите нации, се обврзавме дека ќе се грижиме за нивните економски, социјални и културни права. Политичките ги извадивме од грижата, групата на политички права, бидејќи тоа алудираше мешање во внатрешни работи на државата, на државите соседни и обид за можно политичко организирање на македонците во соседните так, земји. Бидете на линија. Но, ајде да видиме каква е нашата грижа за македонците во соседните земји. Дали се ќе се грижиме за нив само кога ни е потребно да ги доведеме во Македонија да го остварат правото на глас, што не велам дека немаат право, се ако се државјани и ако имаат македонско државјанство. Меѓутоа, јас би препорачала на сите кои што се заинтересирани за положбата на македонците да појдат, да кажеме, во еден Благоевград, или да појдат во Сандански, или да појдат во она што ние го нарекуваме Пиринска Македонија, и да ги прашаат сите активисти и на ОМО и Линден Пирин, но и на сите македонци кои што се уште имаат храброст и после 15 години политички затвореници во бугарските затвори, да прашат како живеат. И тие прво ќе ви одговорат дека од 5600 македонци во 2001 година како официјална бројка на бугарската статистика, со последниот попис од 2011 година, тие се 1600. Ако ги прашате зошто не се декларирале како македонци, велат дека не го направиле тоа од страф и затоа што ќе го изгубат и тоа малку што го имаат. И сега знаете, кога ќе го доведете ова во една корелација со бугарските државјанства, ќе видите дека ние имаме еден иреверзибилен процес. Односно, наместо процесот на давање на државјанства да оди кон надвор, тој оди од Бугарија кон Македонија. Ако ги прашате нашите македонци во Грција, кои што се уште имаат храброст да се декларираат како македонци, како живеат, тие ќе ви кажат дека со почеток на проектот Скопје 2014 и покажувањето на античките корени на Македонија, се оно што грчките власти не можат на политички план да и го направат на Македонија и го прават реално преку спорот, се одразува на нивната положба во Грција. Така.
да го гледачот да. Тоа зборува за, за грижата на, на Македонија, а сите нели индивидуално знаеме колку придонесуваме во таа грижа или колку можеме да помогнеме. Добро вечер. Добро вечер. Добре. Ја покасно се вклучив. Па ми интересира професорката, речеме живеам во таква средина со македонци муслимани што се. Овде се срамат да кажам дека се македонци муслимани. А има прилика на одмор, да речеме, во Албанија, они се декларираа дека се македонци со вероисповед муслимани. Зашто тоа овде кога се случува? А зошто се срамат? Дека, зашто се срамат? Тоа сме ги отфрлиле пред 30-40 години, па сега они не знаат дал какви, дали политиката, некој се декларира, демек, торбеши, мислам и у парламенту, а го кажуваат, не сме македонци муслимани, ние сме торбеши. Ај вас да ве прашам нешто. Вака, господине, може да ве прашам нешто? Да. Што е разликата помеѓу, да каже, македонец православен, македонец католик, македонец будист, македонец муслиман? Разликата е во вероисповед. А, да, нема зошто да се срами некој верува во нешто и тоа е негово индивидуално, неприкосновено право. Да, ве разбирам, него политиката тука има мешано прсти. Да речеме, во парламент се декларираат, нели, бараат како торбеши, нека торбеши. Дома зборува македонски, торбеш, мислам, ја тоа не можам по дефиниција, што му доаѓа торбеш. Така, така, јас. Фактички ништо не е. Значи, некој сака да ги отцепи тоа киво македонско. Така, така, ве разбирам. Ме интересира професорката, зашто се случува тука да се срами да каже дека е македонец муслиман, а да речеме во соседната држава за одмор, он кажува дека е со гордост македонец. Да. Така. Да разбрав. Така, пошто не се вклучив од почеток, може да и за тоа зборев. Не, не, нема проблем, говорете, секој е добро. Приятно. Приятно. Значи, само момент, значи, го прекинав предпоследниот гледач, од проста причина, што требаше да биде јасно, значи не е важно што сме биле до вчера. Можеме ли да подлечеме линија од денес да се гради една нова Македонија, една хумана Македонија? И значи нема потреба од провокации едни со други. Значи може ли се да се фрли на страна и да се почне нешто од ново? Значи тоа е едната димензија на која што секој ден од нас треба да размислува. И втората работа што е, значи, во самото ваше прашање имаше изречено суд, кога ќе прашате некого, зошто не размислуваше пред 5 години? Значи, во вашето прашање има суд. Вие судите некому како апсолутна вистина, дека до пред 5 години не го чинел тоа, а сега го чини. Значи, не може вашиот став да негира и да има третман на апсолутност и да го представите, нели, како апсолутна вистина и да го доведете гостинот во незавидна позиција да мора да се правда. Тоа е некоректно. Такви прашања се многу ниски прашања. Повелете. По прашањето на декларирањето на македонците муслимани или нивното декларирање во Албанија, не декларирањето во Македонија, Тоа зборува за еден генерален присутен став во Македонија, што рефлектира однос на она елементарно меѓучовечко ниво, што произведува и потреба или непотреба од декларирање по етничка или по верска основа. Ако зборуваме дека во Република Македонија меѓуверските односи се на релација православни христијани муслимани, тогаш и непреферирањето на едната група резултира непреферирање по верска основа независно од етничкиот предзнак. Та кажеме, ако социолошките истражувања, она ја што сум го работела по прашањето на меѓуетничките односи, почнувајќи од 95-та година до денеска, зборува дека верската поддршка во Македонија е врзана во два табори. Сите православни христијани и католици на една страна,
македонците, србите, власите, сите оние, без разлика на нивниот етнички признак, се на една страна, сите муслимани се на друга страна. И обично етничката дистанца е многу помала помеѓу верски истите, а многу поголема помеѓу верски различните припадници. Да, ајде да се запрашаме дали ние со нешто сме придонеле некој да му е срам, да се срами од својата верска или етничка припадност. Така, така, јасно. Зошто некој би се срамил да се декларира? Очигледно политичката клима е ако, така. Ако има услови и демократски услови за себе идентификација како етнички или верски, или верски различен. Так. Јас така би го поставила прашањето. Зошто некој би се срамел да се декларира? Дали некој не придонел за неговиот страх така, така. Од декларација или од недекларација? Дали е тоа на срам како општество? Да. Добро вечер. Тоа е сепак индивидуално. Повелете. Благодарам. Сакам да кажам на гледачот што го повтори дека дори македонци, тербеши и различни етнички, битно е се дека во Горогордо, во Албанија, да не збориме цела територија на Албанија, има македонци, што се чисти македонци, без разлика од која етничка припадност, од која... Веринско ресе. Може да биде, на разлика. Така, така, јас. Таму се каже, да кажа, најмаку, 60,4% од испитувани знаеме точно колку македонци живе во територија на Албанија. Тие македонци вистина имат право со двојно државјанство дали живе во територија на Албанија, дали во нивната матична земја Македонија, дали се тербеши, али не знам што друго различни вери, тоа не е јасно. Тие македонци имат право да учествуваат во нивната матична земја и се нивните права. Така е. Македонија може да ја поддржа. Така од другата страна, што кажавте господјата професорка за Бугарија, Пирин и така натаму и во Грција, сакам да кажем дека воен дел во Атина, еден мала периферија се вика тоа, се вика Анопатиси и Катопатиси, не знам дали се чуле таму, али во Родос острово, има доста македонци што имат притисок од власта на Република Грција, сегашниот пресетател Папуле, што тој крие целата историја да покаже дека тука нема македонци, како може да биде македонци, ова не е македонци, овие се македонци грци. Тоа е не и проблема. Од другата страна во Бугарија, македонците таму не може да отвори нивната права. Еве, таму живе туку македонци, гледаме од Македонија, ладе во Бугарија, даде двојна државјанство за подобар живот, за екзистирање на тоа, се пишува таму, а тие македонци, мислам, кажуваат дека многу тешко се живе во Македонија, затоа емисијата кажува Македонија, оно со тоа ви окажав и што е период, дека тие таму не имаат никаква права, на разреш, и тие македонци таму, различни има парти таму, така, се обезправени. Што и таму и крият македонците, и тука кажуваат дека не постоја никаде македонци, на разреш, што им е проблем, не ме нервира како професор на тоа и како човек, со висок капацитет и на завршено винарство во дел на тила во Албанија, сакам да кажам дека точно не е тоа така, што никој што кажува. Тоа е... Ви благодарам. Благодарам. Добро. Еве, кажа став. Јас би сакал да го искористам, кажавте за наместо Македонија да води една агресивна политика на издавање пасоши македонски кон надвор. Е, за жал, од искуство знам, македонскиот политички врв води и контраполитика. Значи, на етничките македонци, родени овде во Македонија, не им се издава македонско државјанство, кои што по разни основи живеат некаде во странство. Најкласичен пример е случајот со основачот на фондацијата Балкан без граници, тоа е Билена Муковска, родена во Охрид, живее во Холандија со холандско државјанство и едноставно господјата беше тука 3 години, за 3 години не успеа да добие македонско државјанство, бидејќи е таква политиката на патриотските
на патриотската влада која е актуелна денес во Македонија. И замислете кој парадокс е како се игра бюрократијата. Господја Муковска има мажане како Радо през името. Значи Билјана Муковска Радо. И видите сега што се случува. И велат, вие ќе добиете државјанство, но мора да донесете извод за промена на презимето. А во Охрид, во општината, и велат, ние не издаваме таков документ на странци. Мора да бидеш државјанин за да добиеш извод или документ за промена на презимето. Значи, еден чуден парадокс. Проматична книга на роден. Не разбирате? На роден, значи, не може да биде на друго име, освен на она што во секој случај, значи, се да. Води една антикампања. Значи, веќе се доведува, се поставува прашањето дали свесно тоа се прави, да се намалува бројот и процентот на македонците овде, наместо како патриотска влада треба напротив, да се води агресивна политика, да се издаваат што повеќе македонски државјанства, како што тоа го прави Бугари. Не би се впуштала во анализа на конкретни случаи, предпоставувам дека има и други причини на објективните. Причини. Значи, јас која го кажувам, тоа не, главно... Не, други мотиви за постапувањето на институциите. Не сакам да шпекулирам. Да. Значи, јас го кажувам до она што се држат. Да шпекулирам. Меѓутоа, зборувате за офанзивна или дефанзивна демографска политика по прашање на бројката и на државјанствата. Еве, колку за подсетување, 2008 година бугарската власт издаде едно брошурче по прашање на демографската политика на Република Бугарија во Бугарија и во политиката кон Македонија. Тоа е една национална доктрина која што ден денеска се исполнува. Значи, се вели дека, иако добро ја анализирате таа брошура и таа доктрина, ќе видите дека проектот на владата на Македонија, второ-трето дете, не е македонски проект, туку е бугарски проект. Дека токму и Република Бугарија го има истиот проект за субвенционирање на раѓањето на деца, на трето дете, како еден од демографските механизми за подигнување, нели, на бројноста на државјани на Бугарија. Тоа е за внатре, меѓутоа, политиката кон надвор, особено кон Република Македонија, заради, нели, оние историски сваќања дека ние сме ист народ во две држави, има посебна политика кон македонците од Македонија за првенствено и безпроблематично добивање на бугарски државјанства. И тоа, гледате, во овие неколку години наназад се остварува. Тоа има неколку, да кажеме, причини. Прво, социоекономската состојба во Република Македонија ги оневозможува граѓаните за остварување на нивните основни права за екзистенција, право на работа, право на движење, на школување и така натаму. Дел од луѓето и од политички мотиви се решаваат да ја напуштат државата. Што значи дека сите тие во даден момент се наоѓаат во состојба да калкулираат со својот идентитет и да кажат дека ќе побараат друго државјанство. Ја не велам дека тоа е случајот само со барање на бугарски државјанства, но факт е дека бугарските државјанства најбргу и најлесно се добиваат. Не велам дека нема побарување за државјанства и во други земји или земји во Европа. Тоа е последица не само за состојби во Македонија и на Балкано, туку генерално земјите од југоисточна Европа, особено оние кои што се уште се наоѓаат пред портите на Европа и НАТО, односно каскаат за реформите и чекаат подобри времиња за да некој ги оцени нивните напори и да ги вклучи во сојузите кон кои што тежнијат, се соочуваат со белата чума. А тоа е падот на наталитетот и миграцијата, која што е дефинитивно нешто со кое што сите држави од Балканот се соочуваат, но секогаш во опасност се државите кои што се наоѓаат надвор од овие евроинтеграцијски процеси
и тоа остава простор подкрепено со лошата економска состојба да мотивираат голем број на млади луѓе својата иднина и место под сонцето да си го бараат на друго место, но не и во Република Македонија. Така. Гледачите ми изместија малку, отидовме на една друга тема. Мене ме интересира ова првото прашање што ми остана, ако сакате да го одговорите, околу причините. Зошто постојано расте на гледач? Добро вечер! Добро вечер! Ало? Добро вечер! Добро вечер! Повелете, во програма сте. Зошто добро точно кога сакате во право, ваша и наша, мислам, а зошто кажуваат дека на нашите се селуваат во Бугарија, во право е точно. Меѓутоа, зошто колку државјанства, не кажа, имаме примено ние од Косово, од Албанија, од Косово и Албанија, можам да речем, околу 150, тоа не го спомне никој пат во во емисијава не е незина. Еве кеја прашаме. Не ме прекинувате сега. Не ме прекинувам, не. Па доле е фургија, не ме прекинувате. Не, погрешно ме разбрав тоа. Кажав дека еве кеја прашаме да запамети. Поверете, продолжам. Ја за фудбол и ја слушаме. Нека ја каже пиштина, таа, дека зашто се работи. Ние тоа дека е таа вече повикана, затоа да дојадем некој си. А тоа се тоа си знаете и ние си знаеме. Таа е лично повикана вака, момент само. Лично е повикана од фондацијата Балкан без граници. Значи, лично е јас имам повикано. Така да тоа да биде чисто и јасно. Значи, овде, како ваш и наш гостин, секогаш селекцијата ја правиме ние. Значи, ако има некои забелешки, треба да ги патите кон мене. Да ти кажам, тоа што и кон тебе ше, патите и кон мене. Ти ги ли кажеш, одија да што ти не одговарат. Па ние платиме 23 години, што се дешава тоа нека, во Македонија, ама моментално да пред новогодите или изборите ти имаше друг, сега си тоа на другиот. Точно и до кај тебе кажа, ти одговарат сега, дали не прими некој бит или нешто, или функција некоја од власта. За кого тоа зборуват? Па лично за тебе те. Па не сте коректен. Па баш, прете. Не сте коректен, значи вие сте сила некој... Годините плата ви, господин. Колку? 10 годините плата ви, ти вам нека. Е, па, сигурно сте се препознали, јас не водам... Да, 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 10 години. Добро. Значи, немајте со вакви ниски провокации. Емисијата Каде оди Македонија оди од 2009 година. Значи, да не зборуваме 10 години. Јас 10 години сум бил мал, уште не бе ни примиле овде во студио. Повелете. Имаме гледач. Добро вечер. Значи, добро вечер, бидете на линија. Значи, од партиски војници, значи, упорно сакаат да аминираат емисија. Што ви е целта, не можам да разберам. Повелете во програма сте. Ало? Повелете во програма сте. За ова професорката поза, право да бидава да ви кажам, и водителот и професорката, за ова што реков пред малце гледачите ме одговори за државата како да излезе од криза и што водат во чосо как сега властите, може преку нојш да стане богата државата и да биде што рече многу и честитам тие зборови. Да скрапе од се корупција да се намали и да изгради фабрики, да изгради централи, да изгради тие работа, не ви дава за споменици и за тоа. Ете, тоа сакам, ако може да се воде, во да се воде, не се проблеми со кадастра, тоа да што ќе дојде, може одма да направи, ако така нешто да прави. Добро, тоа е се. И тоа е прашањето, значи, народ нека гледа што прави до сега. Так. Што му дава добро на роште веќе, не отвера веќе у чорсо, каде повеќе. Так, добро. Благодарам и на вас, секој добро. Ке одговорите? Ова беше констатација, мислам, так. Се согласувам со гледачот во неговите констатации дека реално економската состојба во Република Македонија е многу тешка и остава мали изгледи за подобрување во месеците што следат и во годината која што изминува.
Но, она што може да се направи е реално тоа што и реално ќе ни го бара меѓународната заедница да го правиме како една од мерките за намалување на презадолженоста или за доведување на економијата во оние разумни граници на раст, а тоа е токму кратење на несоодветните трошоци, оние инвестиции кои што се, не се капитални, како што сакаме да ги наречеме, и реално развивање на приватниот сектор, кој што може да го ја подигне стапката на економски раст, за да може јавниот сектор да издржи во она што значи собирање на средства за функционални институции. Добро вечер. Добро вечер. Поверете во програмот. Поздрав, не може да издржам на веселја. Добре, дојдени сте. Е, па сега вака, не ви поставувате прашање, како оди Македонија, ја имам конкретот од кој ми навраќи. Ке формираме на Унија, ме молам трпливо да ме сослушате. Добро, само да не биде многу долго. Нема долго, ништо. Добро. Еве, вака, гостинката ја почитувам и велиме, ќе направиме еден пресек. Македонија има 2 милиона луѓе. Жители. Во Нејзе има 260.000 буџетари. Тоа значи, нека не се 260.000, нека се 200.000. Здравство, армија, полиција и така натаму, сето тоа треба да живее. Имаме 260.000 пензионери. И уште 500.000 деца, тоа е 1 милион. Останува уште 1 милион. Се правиме пресек. Сите нека работат. Сите нека земат бруто личен доход по 300 евра месечно. Сите пари ќе ги носат на први во фонд на државата. Дома ќе бидат зомби, нема да јадат, а сите ќе работат. Нема да трошат струја, нема да купуваат прехранбени продукти. Тоа значи, сите пари кои што ги вложуват, ќе престанат, него едноставно ќе ги остапат на државата. Тоа се 3 милиарди и 600 милиони. Сега ја прашам, од 1 милион останува веќе ненахранен. Со кои пари, објективно, значи мора да се прехрани, да се прехранат тие граѓани, за да имаме држава. Забораваме да ја кажеме вистината, од и таа боли, да не ни се дознаките од странство од 1,5 милиарда, одамне ќе капитулираме. Е сега држава на кредит, не може да обстане. Држава се чува со закон. Дали функционира законите во државата? Не. Селективно да. Објективно не. Ние се фалиме, донесовме вакви закони, се во склад со Европска унија, не знам што, меѓутоа, тоа е само на хартија. И сега на крај ќе поставам едно друго прашање. Дали познавате криминалец кој што ќе влезе во банка, ќе направи грабеж? Ќе почувствува совест на вина и на гризе и ќе речете, ќе пропадна таму 1000 штедачи или не знам, ќе пропадне државата да ги вратиме парите. Таков човек нема. Дори дома да ја ограби, тој нема да ги врати парите. А ние донесовме закон со кој се легализира криминал. На кога ја смета тој закон сега да престане едноставно, да се стави крај на се, от и ние кажувавме, по-добро донесен лош закон, него без закон. Оно поварно било да немало никаков закон во таа смера, него и тој лош закон што дошло. Значи, ние легализиравме криминал и сега државата треба на тие лопови криминалци да докажува од каде им имото. Ја ќе поставам уште едно прашање. 20 години по 12 месеци се 240 месеци. По 1 милион евра да има плата, се 240 милиона. Од каде другите пари на тие поединци тамо што ги спомнијат 80 луѓе? Само магија. Ама не е тоа веќе магија. Знаете што, да ставите машини за печатење пари, немат време да ги отпечатат парите. Затоа вела, магија е. До тој степен се девалвира стопанството на државата. Прво што направија вредниот кадар, оној што ствараше, оној што знаеше да работи, оној што знаеше да донесе нешто ново, продуктивно, прво него го тргна од страна, ги легна фирмите долу и ги продадува како старо железо. Денеска не знам што да прават со тие фирми.
od svega trebali danoci da se plati, ali te gozelosti kako svoj imot, niči, neči, moj svega od MSK, moj mi to neko treba da plati taj dan, svega nema ni sredstva za to, i borba je samo da se smena politiki, da jednostavno ti što prethodno dojde od imot, svega postavno da se vratat nazad, da održa to imot što mu ima, to ne može da odi do kraja tako. Ja slušam jedna interesna emisija, su jedan gospodin od Kumanova koji se radio od DBK, no objektivno ga kaže svi te raboti, čovjek duri da se plaši da go sluša, a ne da misli što to natamo ti vidi. Bi očekuo na ova prašanja, ali dodao ušte nešto drugo. Znate što, i resursite što gi imamo se mnogo mali. Proizveduvame 5.200.000.000 kilovat času električne energije, ta da je prodademe. I tije 22.000 toni tutun da gi prodademe, i 50-100.000.000 od tovoši zarzavati, ne znam što, ništo živo ne mi stiga. A velite 500.000.000 treba da vratime, od kada? Znate li kolika tovar je to na sekoj žitelj od državata? Prihodi nema. Rezervite se potrošija, sekoj što imaše nešto izgradi, po nekoj stan kupi, kuća napravi, kola kupi, pari veke nema. I svega ušte se pravi, se hrabra pojedinci imamo nekoj devizni zaštedi. Međutom, ako padnemo na karvata politika, svi tije pari koje će se povrećati, sa 24 sati će propadati. Dobro. Vaka, vi ste se uveli poreno vo naša emisija. Ako me sluša gledačat, ste se uveli poreno vo naša emisija i sekojaš davate dobri analizi. Znači, profesorката ме инспирираше дека нема простор обичниот граѓанин да ги искаже своите ставови и своите проблеми. Не може да настапи во емисија. Значи, тоа е едно и второ, како контраудар на квази политичарите и политикантите овде во Македонија, кои велат, и немаме прост народ, немаме интелигентен и интелектуален народ. Иако јас го велам секојаш спротивното дека Македонија има многу интелигентни и паметни граѓани. Народ е една друга терминологија која не се употребува во политичките игри, туку се употребува во некои други сфери во димензијата на науката. Значи, имам една понуда до вас. Значи, вие да си одберете еден ваш соговорник со концепт што вам ке ви одговара за теми за кои би настапили овде во емисијата и ке бидете добре дојдени во емисијата и ако сакате ке оставите телефон во режија ако сте спремен за јавен настап и емисијата «Кад оди Македонија» ќе ви остапи простор од 2 часа да продискутираме за сите овие теми кои што искрено кажувам, ги кажувате многу аналитично и многу со една длабинска анализа, ги погодувате нештата кои што навистина треба секој еден да се запраша од нас токму на прашањето «Кад оди Македонија» со сите овие аналитики кои ќе ги изведеме на површина. Повелете. Ја поздравувам понудата што му ја упативте на почитуваниот гледач и јас ви сугерирам, еве, еден ден во неделата повикувајте политичари и интелектуалци, а останатите 6 дена во овој термин повикајте граѓани да зборуваат. Так. Ќе имате многу пореална слика и може би тие ќе го надополнат тоа што ние не го кажавме. Во контекст на инспиративната анализа на почитуваниот гледач, јас ќе почнам од таму каде што тој заврши. Да. А тоа е енергетската стабилност, или јас би ја нарекла... Само да насоветам почитувани гледачи, немам веќе простор да ве вклучам, звони телефонот, значи мора остатокот од последните 7-8 минути до 10 да ја остапиме на вашата гостинка да одговори на сите овие прашања што вие ги поставивте. Повелете. Јас би кажала за енергетската сигурност или енергетската безбедност на Република Македонија. Знаете, кога зборуваме за евроатланските интеграции на Република Македонија и сите проблеми со кои што Република Македонија се соочува на тој пат, се појавуваат кругови политички и интелектуални во Република Македонија кои што зборуваат за алтернативи за Македонија.
дали Македонија има друга алтернатива наспроти влезот во Европската Унија или дали ќе тежнееме кон Западна Европа или ќе тежнееме кон Азија и, да кажеме, кон Азија и кон Блискиот Исток, или пак ќе се определиме за она што е политички консензус во Република Македонија, тоа е евроатланските интеграции. И кога зборуваме на овие прашања, па некој ќе кажа дека Македонија не ни мора да влезе во НАТО, затоа што НАТО е воен сојуз, политички сојуз, кој што врши агресија, нарушува други човекови слободи, права, дестабилизира, стабилизира и така натаму. Јас поаѓам од она што почитуваниот гледач го заврши. Дали ние имаме услов да покажеме неутралност воена? Дали ние можеме да избереме друг пат од евроатланските интеграции? Јас ќе кажам не. Зошто? Може би некој нема да се согласи со мене, негово право, го почитувам секое различно мислење, но сакам да кажам зошто не се согласувам. Република Македонија е крајно економски и енергетски зависна земја. Ако зборуваме дека рек Битола до пред 3 години имаше резерви на јаглен за уште 15 години, ефектите од енергетската нестабилност ги почувствувавме зимава и предходната зима, кога во екот на грејната сезона и во големите студови почнаа да паѓаат блоковите кои што произведуваат електрична енергија во рек Битола, и ние станавме зависници од увезена струја. Ако ги пресметате сумите на увезена струја, ќе видите дека ние сме реално зависни од енергијата, од енергенсите кои што произведуваат електрична и топлинска енергија, нафтените деривати и електричната енергија. И сега ајде да се запрашаме каде сме. Јас веќе 5 години наназад во одредени соопштенија и програми на владата го гледам Чебрене и Галиште како, нели, еден излез од таа енергетска зависност, меѓутоа се гледа дека реално Чебрене и Галиште никако да заживе како проект, никако да се изградат, за да олеснат малку во производството на електрична енергија, не тоа малку, туку ќе биде многу повеќе. Света Петка реално помага, меѓутоа тоа не е доволно. Го имаме Сонцето. Се сеќавате на програмата 2007-2008 за ветерници во Штип? Да, да, да. Јас не знам кај се. И аеродром имаше во Штип. Меѓутоа, тоа го нема. Ние сме зависни од многу ресурси. И сега гледајте, ние ги анализираме етничките предзнаци на регионот, па некако многу сакаме да зборуваме колку тоа ние не сме требале со Косово да соработуваме, а при тоа не ги земаме во предвид статистичките показатели кои што велат дека ние на големиот извоз ние на Косово. Не го земаме во предвид моментот што Косово реално лежи на голема база на јаглен кој што се уште не експлоатира. Кај е сега соработката помеѓу државите во регионот на еден економски план, а не на политички план? Ние ги гледаме државите, соседите, како еден вид на непријатели во ова историски детерминирана политичка состојба, бидејќи јас ќе кажам, Македонија се враќа кон минатото, а не оди кон иднината. Ајде да се запрашаме што направивме со понудата на во изградбата на нуклеарната централа во Белене во Бугарија, кога ни понудија коинвеститорство за да си го ја намалиме цената на увезената струја во моменти кога ќе треба Бугарија да почне да произведува електрична енергија од Белене. Ние рековме не, ама затоа имаме четири големи лава на мостот Гоце Делчев, затоа имаме рингишпил од 160 милиони евра, и затоа имаме
милионски хонорари, кои што реално кажуваат дека ние немаме продуктивна инвестиција. Немаме инвестиција која што ќе го обезбеди економскиот развој, ќе обезбеди социјалната, енергетската стабилност на земјата. Треба малку да си признаеме дека и ние граѓаните придонесуваме за одредени такви однесувања. Верувам дека Скопјани беа револтирани кога се покачи цената за потрошена вода, нели се зголеми цената на водата. Меѓутоа и тоа е дар од природата и тоа е исцрплив ресурс. Ако зборуваме за заштита на нашите ресурси, тогаш ние навистина сме на многу ниски стебла. И кога зборуваме во ова европска перспектива на отварање на преговори или чекање на датум за преговори, ние реално доаѓаме до многу поглавја кои што ќе ни ги отворат овие прашања за кои што ние многу малку дискутираме. Ние се фокусираме на политичките прашања, особено на прашањето за спорот со името, и мислиме дека тоа е суштественото прашање. Јас не ја негирам тежината на прашањето, меѓутоа зборувам дека решавањето на тоа прашање го детерминира откочувањето на процесите во кои што ние како држава ќе бидеме реално исправени пред вистинските задачи и предизвици за решавање на нашите реални секојдневни проблеми. Господинот зборуваше за криминалот и за економската состојба. Ајде подсетете се на во првите години кога се објави светската економска криза, една од неколкуте мерки на владата, мислам дека тоа беше 2007-2008 година, беше отпишувањето на долгот на фирмите во делот на придонеси за работодавачите. На чија штета се направи тоа? Нели неплаќањето данок во Република Македонија и давачките кон државата се кривични дела? Ние реално амнестиравме криминал. По прашањето на штедењето и она што го кажа почитуваниот гледач, еве сега никој нема ништо да прави, сите ќе инвестираме за да се подигне економијата. И сигурно го знае методот на Путин како ја спаси Русија од економската криза. Ги натера тајкуните да ги вратат вишокот пари во буџетот, за да може реално економијата да застане на здрави нози. Тоа се оние 4-5% од население во Македонија кој што живее во благодет. Јас не велам дека тоа е нелегален стекнат имот, меѓутоа меѓу нив сигурно има некој кој што треба да покаже од каде е имотот. Знаете, ние имаме закон за испитување на потеклото на имот и ние имаме една антикорупцијска комисија која што објавува листи, анкетни листови за имотот на нашите политичари. И имаме големи суми на средства, знаете, се е математички пресметливо. Во број на работни денови, работен стаж, висина на плата, наследство, све е математички пресметливо. Дали ние сакаме да ја правиме таа математика? И универзумата е математика. Дали институциите сакат да ја прават таа математика, тоа е веќе нешто друго. Дали ние имаме изгледи барем да си ја обезбедиме храната? Јас би рекла да. Македонија е земја на сонцето и е благодет за се што ќе се стави во земја да роди со плод. Ама, има едно ама. Ние имаме влада која што секоја година се фали за издадените, нели, дадените средства за субвенционирање на земјоделието, но ќе видите дека се повеќе увезуваме пченица, се повеќе увезуваме млеко, се повеќе увезуваме суровини кои што реално ние можеме да ги произведуваме. И се повеќе слушаме дека Шарпланинското или Беровското јагне не се пласирало за велинските
празници во Италија и во земјите од Западна Европа. Зошто? Заради субвенциите или заради тешката состојба во која што реално и покрај субвенционирани земјоделци ние имаме тешка состојба? Ако сакаме да ги погледнеме реалните бројки, тогаш треба да се одлепиме од розовата слика и од статистиката, која што не секогаш е вистинита. Знаете, ние во науката се повеќе ставаме на акцент на субјективното чувство на граѓаните. Знаете, вие може да имате најубави услови за живот, можете да имате најдобри примања, но сепак субјективно да не се чувствувате задоволен од состојбата во која што живеете. За човекот не вели дека е среќен додека не биде мртов. Шекспир. Добро, тоа беше Фростина Ременски, универзитетски професор од Факултетот за безбедност. Благодарам што бевте вечерова наш гостин. Останавме должни за суштински прашања кои што мислам дека отеретуваат македонската држава и македонскиот граѓанин. И јас верувам дека во иднина ќе имаме повторна средба овде во студиово за да одговориме на овие суштински прашања. Благодарам уште еднаш. Повелете, ако имате. Ако ми дозволите, да, на крајот, во контекст на прашањата што не ги отворивме. Морам да ве пофалам за водењето на емисијата и да кажеме дека немавме договорен концепт за разговор, так, а направивме одлична емисија. И морам да признам дека за прв пат во емисија зборувам за она што реално не е моја тесна специјалност, а тоа се прашањата кои што не ги отворихме. Так, да. За полицијата, за националната и регионалната безбедност. Так. Се надевам дека ќе имаме прилика во секој случај да ги разговараме. Благодарам за поканата и поздрав до вашите гледачи. Поштовани гледачи, тоа беше се за вечерва. Еве, дознав вечерва дека сум 10 години во медиумите, а не сум 10 години. Значи, не цели 4,5 години се фаќам. Но, должен сум да кажам, точно е дека Фондацијата Балкан без граници со емисијата Каде оди Македонија. И со моите ставови, повеќе критички се осврнуваше на Социјалдемократскиот сојуз, затоа што нивното политичко делување беше на некој начин предизвик. Тие беа извор за критика, тие едноставно бараа да бидат критикувани, а од пред 2 години веќе и ДПМНЕ со своето политичко делување ги надминува овие, па станува непресушен извор за критички осврт кон нивното политичко делување. Така да, бидејќи сега Социјалдемократскиот сојуз доживеа тотален дебакал и треба да им оставиме време и простор да се преструктуираат, на тема ќе не бидат токму оние што се на власт, бидејќи од нивните политички одлуки зависи судбината на македонскиот човек и дината на македонската држава. Така да, не треба да ви изненади, јас како граѓанин и водител на оваа емисија и вие како граѓани, ако се повеќе лупата за критика ја усмеруваме кон власта, а не кон опозицијата. Добра ноќ.